На 30. јуни стекува рокот на кој земјоделците може да аплицираат на четирите јавни огласи за закуп на земјоделско земјиште до 3 хектари, наменети за подигање на долгогодишни насади. Вкупно на располагање се ставени 4294 хектари распределени во 31 регион низ државата, меѓу кои во Свети Николе, Кочани, Пробишти, Берово, Виница, Делчево и Штип.